Над 3000 метри квадратни тротоари во Виница ќе бидат поплочени со бехетон. Ова е дел од градежните активности во општината со цел инфраструктурно уредување на повеќе делови во градот. Во моментов во завршна фаза е поплочувањето покрај новиот храм Свети Лука, а се работи и на земјени работи на улицата Крушевска. Се наоѓаме на улица Крушевска Република, каде што веќе почнуваме со изградбата и поплочување со бекатон плочки. Исто така поплочуваме и улицата Даме Груев. Ова е прва фаза која што почнуваме, ќе има и втора фаза каде што ќе поплочуваме и улици во населените места во општина Виница. Ќе го поплочиме и излезот на регионалниот пат од Виница према Берово и некои други посетни краци. Инвестицијата е во вредност од 3 милиони 500 илјади денари, а изведувач е фирмата АС Машини од Кавадар. Паралелно со ова се работи на втората фаза од реконструкцијата на водоводната линија во градот. Во склоп на овие активности, од употреба ќе се исфрлат старите и дотраени азбестни цевки во вкупна должина од 3960 метри. Првата фаза веќе е при крај, каде што се поставени главните водоводни линии. Почнуваме сега со втората фаза, а тоа приклучување на секундарната мрежа или домаќинствата. Активностите за реконструкција на водоводната линија треба да завршат за 15-тина дена. Со ова, за замена на стари азбестни цевки ќе останат уште 4000 метри од вкупната линија во Виница, која е долга 42,5 километри.